Защо пак сега ги спомнам македонските историчари и луди, кои се занимава с античка Македония до пред 10 години. Во сите нещо се занимаваат, ние имаме период на херенизация во Македония. Кој го дојдел тој период на херенизација? Зборуваме период на херенизација во Република Македонија. Која херенизација? За која зборуваме? Зборуваме за времето на Филип, Александар и смртта после Александар. Периодот кога во светската историја се нарекува херенизација, ова е херенизам. Херенизам. Да. Херенизам. Ова што вчера ни сугерира да го смениме во името македонизам, што е една ретка нобелоза, која едноставно не знам како да ја коментирам понатаму. А сите македонски историчари кои се занимаваа со тој период, зборуваат на период на хеленизам. Во Македонија. Не зборуваме за Медитерано. Може ли да обясни? Зборуваме за Македонија. Кој го донел тој хеленизам во Македонија, ако не Филип и Александар? Може ли да обяснам? Значи, тој термин хеленизам прв пат го спомнува германскиот историчар Дройзен и Нибор. Прво Нибор, кој да е Дройзен. Значи, тоа е 1800 некој години. Тогаш е променен поемот хеленизам. За времето по освојувањето на Александар, односно за времето кога Александар ги ја направил таа голема моќна империја од Европа, Африка и Азија. Значи, хеленизам е спој на култури од хелеската култура, македонската култура и персиската култура. Тоа го кажале дури во Дройзен, значи германските историчари. Но, тој хеленизам, тој е култура. Период не се нарекува според култура. Период се нарекува според голема историска акција. Големата историска акција направиле македонците, тие старите, не ние, ево ние сме Словени. Значи тие старите македонците направиле големата историска акција и освоиле целиот овошен свет, начело со тој момче Александар Македонски. Од три векови кој што би требало да се вика Александризам или македонски период од историјата на светот. Браво бе, Паско. Значи ова што читавме вчера во... Не, тоа е точно. Тоа е точно. Тоа е точно. Можем да ти честитам само. И ти вериш цело време, на почетокот ме убедуваш дека ова не е државна политика. Ма не, јас ти кажувам дека ова не е тези. Е па тоа вчера го прочитавме ние во институтот за национална историја. Не бе Паско, ова е најде фатаморгана. Паско, ова е... Тоа е Алан Форд историја. И можете вие да верувате во таа историја колку што сакате, јас ви гарантирам не 350 професори. Сите професори на светот ќе се подпишат на такво писмо. А зошто не погледнеме самите антички македонци како се декларираат? Значи, 150 години пред Александар Велики, неговиот пра дедо, значи се бори да влезе на Олимписките игри со најголемите декази дека античка Македонија, односно неговата држава е елинска држава. Од тој момент на влегувањето во тој елински, свет, 150 години до Александар и до Филип, а античка Македонија има хеленска историја. Тие се на сите конференции на хелените, во сите сојузи, во сите војни, во сите борби. И конечно, она што е најинтересно и што не сакаме да го видиме, кога тргнал Александар Македонски да го освојува светот, тој тргнал да го освојува со хеленското име. Сите споменици, а тој го оставил. А кого прв покорил? Кого го покорил најпрво? Па дедо му прво ја покорил Горна Македонија. Па потоа ги... Не, не, прво, па после ги покориле пајонците и траките, па дори потоа се на елините. И цело време со елините он се обидувал сојуз да направи. Ги сотрал ги сотрал во Херонеја 330. Чекайте, зошто Долна и Горна Македонија се борела? Зошто човекот Линкестида го убил? Тоа е Македонија. Зошто го убил? Создавање на македонската држава. А што е другото? Создавање на елинскиот свет, обединување на елинскиот свет. Елинскиот свет никогаш не бил обединен, тие биле грачи на мали. Ги обединио Филип и Александар ги обединиле. Тоа го зборува светската историја. А на тој начин ги обединил. Но Паско, сите споменици што ги оставил Александар во светот, се споменици на таа елинска култура. Зошто не сакаме некои факти да видиме? Значи, дури и она да докажеме дека неговата генетика... Добро, наредно, викајте го Александар Хеленски, Александар Грчки, Александар не знам како. Абсолютно не е така. Демостен, знаете ли што зборуваше? Знаете. Знаете, Айсин што зборуваше? Ако ги да... Можеме ли да сите факти? Ма, вака, ние не можеме политичките борби да ги претвараме во етно борби што били во тоа време. Спомениците, значи,
да оставим други како ги викале. Како се викале Александар и Филип? Се викале Хелени. И сега што ние тоа сакаме да го негираме пред светската историја? Може би ќе го негираме кога ќе најдеме доволно докази. Кои се викале Хелени, македонците? Па што се споменистите што го оставиле? Како се вика светот после Александар Македонски и Аристотел? Оти хеленизмот не е само смртта. Смртта на политичкиот творец на хеленизмот. Хеленизмот е и после смртта на духовниот творец на хеленизмот, тој е Аристотел. Тие две клучни, тие две фигури се сметат како прекретници на хеленизмот. А ние Аристотел го прави исто. Хеленството, мислите, хеленизмот е многу подосна воведен. Значи, хеленизмот е култура. А хеленството, мислам, грчката култура, хеленската култура, тоа да, та била силна, моќна и така натака. Ја прифатали така. Културата, да, напреди биле многу грците. Дали се согласувате тоа ние да се викаме Македонија? Или да. Се согласуваме, па немаме па името не е македонско. Ама името не е македонско, не е словенско. Името е далеко пред, пред Словените. Познато е тоа. Како онда ќе обраниме ние сега? Како го браните вие името Македонија, ако името не е македонско? Па основната наша проблематика со името е ова, што тврдиме дека свиот, Словените се еден елемент од нашиот етногенески состав. Крај. Пред тоа, името Македонија постои далеко пред Словените. Ако тврдиме дека од 5-тиот и 6-тиот век натака, јас се согласувам со вас, ево да речем, но тогаш пишете му крст на името Македонија, тоа значи, затоа што тоа име е потекнува баш му припаѓа на старите антички луѓе, не на Словени. Не е словес. Името Македонија не е словес. Што ќе ми говорите? Онда треба ние да се откажеме од името. Ама името не е етногенезата. Ама дали да се откажеме од името или не, името е културно наследство како и се друго. Ама кој не и, и влегува, влегува и во етногенескиот склоп ментален, како да не влегува? Ама секое име на држава е на некој начин, не секое, меѓутоа најголем дел е така, меѓутоа не е и така, меѓутоа ние сега зборуваме за етногенеза, така? Нема, ние немаме, ние немаме спој на македонци атнички и словени, туку имаме спој на словени со името Македонија и тоа го прави нашето име Македонија. Зашто, зашто навиваме за Василий II македонец? Не, зашто навиваме за Самуил, не ли во битката Василий II, што имате, што имате од Самуил, сем Самуил тврди на името, што имаме друго само? Што навиваме ние за Самуил? Значи не треба да навиваме за Самуил, така? Мене, ако ме прашате, Самуил не ми е познат во, во ниједна ситуација моја археолошка професионална. Се растурили од копање на Самуил, да тврди на едно камче, да не знам. Едно париче не сме нашли, ништо не сме нашли само. Паско, не знам што правил Самуил 40 години. Паско, ако Самуил не постоел, ја не знам кој постоел. Значи, постоел. Значи, дојдовме до негација и на Самуил, така? И па, значи, не до негација, зборувам од како археолог, сосема значи, другови казува. Паско, сега, како археолог. Тој постоел. Паско, сега... Само не направил ништо, не спомнал никаде Македонија, ево, точно не спомнал. А е, тука, значи, Паско, значи, зашто те наведувам на оваа тема на битката Василий II со Самуил? Па добро се, чие Самуил? Јас вас питам. Е, па не ли велиме дека е наш? Македонски ли? Па не ли велиме дека е наш? Македонски ли? Ако не спомнал нигде Македонски. Па тоа е локален. Тоа е локален вадетел, тоа е очигледно. Добро, ние на вистина имаме проблеми со собствената историја, очигледно. И додека не се расчистат овие работи, ние нема да бидеме не. Држава.